Благодарам. Колешке, се осета должна почит и према вас, но не е така, затоа што изгледа само последниве страници од предлог одлуката сте ја виделе, додека првите седум или осум страници има во содржината каде се кратат средства. А средства се кратат во скоро сите оние дејности кои што може директно да им помогнат на граѓаните за подобро да живеат. И ние тука не го спориме фактот дека треба да се направи прераспределба на средства, туку таа прераспределба не треба да биде направена на начинот на кој што е направена сега. Затоа што, да се повторам, да, средства има. Вчера колегата Здравковски поднесе комисиски амандман каде што пронајде 1,4 милијарди денари уште непродуктивни трошоци кои што требаше да завршат кај граѓаните. На начинот на кој што вака ни е поднесена оваа прераспределба на буџетски средства, ќе се скрати делумно, а ќе се додаде кај докажани криминалци од енергетскиот сектор кои што освен што крадат ништо друго немаат добро направено во целата оваа размена на енергетската криза. Ви благодарам.